braći i sestri. Hvala vi na pozdravite, posebno na pozdravite na sestra Sonja. Za moment pomislite kada su gdje su na mene, koga me pozdravilo še to ugovi topli zborovi. Evi ja od moja strana sakam da ve pozdravam i molim Boga sigurno i vije da evi zajednički го прославим Бога преку слушањето на неговата реч. Една работа што дојдов да го оправдам тоа што не дојдов кога беа моите браќи и сестри од Кабадарци, а друга работа која што ме влече да идам тука во Битола е различноста тука со другите цркви каде што имам проповедано. Имам проповедано во Скопје, Велес, Гевгелија, Неготино и така натам Прилеп. Но едно впечаток ми остана тука во Битола дека сите до еден барем тогаш, кога бев последниот пат, ја отварам Библијата и ги пратам текстови. Во ниједна црква не видов толку заинтересираност додека се зборува од ова место и додека Господ ни зборува на нас. Добро, ова порака сакам да ја споделам со вас како на луѓе кои работат и ке работат во црквата и ќе се соочат со работа со грешни и слаби луѓе. Тоа е една работа. Друга работа, јас би сакал ова порака да допринесе како подобро би работеле со тие нежни, грешни и слаби луѓе, за да допринесеме да станат што подобри верници христијани во ова денешно време. Ајде на почетко да се вратиме 2000 години назад. Кога зборувам за Исусовата смрт и неговото судење, постои тука еден редослед на настаните. И ако ги отворите Евангелијата, ќе го видите тој редослед на настаните. Ајде малку да се присетиме како било. Исус ја јадел пасхалната вечер. Потоа Исус каде се упатува? Во Гециманската градина. Во Гециманската градина се случило апсењето. Дошле војниците. Исус го апсат. А учениците се разбедуваат. И каде после тоа Исус оди? Односно, каде го вода Исус после тоа? Каде го оди? Кај Ана. Ана бил бивш првосвещеник. Прво бил кај него. Сигурно се уште бил влијателен во тоа време. После тоа Исус оди каде? Кај Кајафа. Кај Кајафа, односно пред Синедрион, а Кајафа управувал со Синедрион. После тоа, наутро Исус оди кај Пилат, тоа е петок наутро. Потоа оди кај Ирод и повторно се враќа кај Пилат и потоа следува распнување. И тоа е тек на настаните и ако ги отворите Евангелијата, вие ќе видите дека Евангелијата го пратат пратат еден таков тек на настаните. Но интересно е дека Марко, евангелистот Марко, не го прати тој тек на настаните. И Марко е нешто поинаков од другите евангелисти. Јас би сакал на почетокот да го чуеме тој текст кој се наоѓа во Марко, 14-та глава, читаме од 48 до 52. Марко, 14 глава, 48 до 52, а таму пишува. Исус пак одговори им рече: излеговте како на разбойник со мечеви и стапови за да ме фатите. Секој ден бев при вас во храмот и поучував, но не ме фативте. Но писмата треба да се исполнат. Тога сите го оставија и се разбегаа. А по него одеше еден млад човек, наметна со платно по голото тело и го фатија него, но тој го остави платното и избега гол од нив. Е сега, гледате ли нешто во овој текст кој што го ремети тој редослед кој што го пратат другите евангелисти? Го гледате ли тој младич тука? Добро пратевме. Очигледно не бил Исусов ученик. Уште еднаш да прочитам, 51 и 52. А по него одеше еден млад човек, наметна со платно по голото тело и го фатија него.
Но той го остави платното, избега го от нив. Защо Марко во еден ваков тек на настаните го внесува той некој настан за некој си младиш, кој имал платно и побегна. И потоа продолжува понатаму по текот, како што е 53 стих. Зошто овој текст во овој редост? Кој е воопшто тој младич? А не бил Исусов ученик. Текстот кажува некој си младич, а учениците што? Веќе се разбегаат. Ако земете да прочитате што кажуваат коментаторите за тој младич, повеќето коментатори се сложуваат дека тој младич е самиот евангелист Марко. Со други зборови, тешко на некој дека тоа му останало во умот како важно да го запише, ако не бил самиот кој што го доживел тој настан. Самиот кој што не бил во тој настан. И затоа ќе кажат коментаторите, веројатно дека тој младич бил Марко и дека само нему тоа му било битно да го стави во Евангелие. Само нему тоа му било битно да го стави во Евангелието. Може една мала дигресија. Се сеќавам на еден мој пријател, кој што многу живее при себе, живее, но сега е малку подалеку, настана, по странство, многу сакаше да се фотографира. Многу сакаше да се фотографира. И кога би отишол на некоја патување, и кога би се вратил назад, така би не собрал нас, другари, пријатели, кои што сме поблизни, за да ни каже, да ни укаже на тие фотографии. И тогаш почнува вака. Ова е кога влегуваме во автобусот, а ова е кога сме во автобусот, е сега ова е кога излегуваме од автобусот, ова слика. Ние гледаме, а не ни интересира тоа воопшто. Тоа што нас не интересира е каква е природата. Какво е морето, односно плажата доколку било на море, станува збор за море, каков е водел и така натам. Но за него битен е секој настан, секој момент. Знаете ли зошто? Па затоа што е актер тој, самиот во сето тоа. Па и влегувањето во автобусот за него е живописен. И она друшува автобусот при самиот автобус и излегување. Затоа јас се сложувам со коментаторите дека веројатно Марко бил овој младич. Затоа што само за него било важно, затоа што сам тој бил актер во овој настан. Е сега, ајде да направиме една мала рекапитулација на целиот овој настан. Ако земеме во обзир дека тоа навистина е Марко, ајде да покушаме да проучиме што навистина тогаш се случи. Многу веројатно е дека таа горна соба, вие знаете дека Исус јадел пасхална вечера во горната соба. Така да, се служуваме. И дека таа соба била каде? Во Марковиот дом. Во Марковиот дом. Ако одите малку подоцна во делата на апостолите, можете да видите дека црквата била навистина во Марковата куќа. Таму Петар кога бил во затворот црквата, што правил? Се молел. Се молел. И Петар се појавил на таа врата. Таму. Кога го пречекал она жена. Многу веројатно е дека и самата горна соба била во Марковата куќа. Исус јадел пасхална вечер. Ајде да видиме да влеземе малку во тој настан. Исус јадел пасхална вечер. Марко легнал да спие. Се соблекол за спиење. Го земал тоа некое платно со кое се покрил. И Марко во текот на ноќта слуша некое шушкање. Некоја гужва во куќата. Луѓето излегуваат од куќата и тој радоснал да види што се случува, тргнал по нив. Пошто се спремал за спиење, го земал само тоа платно и го ставил врз голото тело. И се упатил по нив. Вие знаете, Исус, спомнавме дека се упатил во Гециманската градина.
дошле во Гециманија, потоа дошле војниците, дошло до апсени, дошло до гужва. Марко јаден, се нашол во сето тоа. Го зграбиле Марко, но некако тој се оттргнал и веројатно тоа платно останало во нивните раце. Еден професор Ратко Стефанович кажува, кога сакал да го покарактеризира овој младич, овој младич кој сака секаден да го пика својот нос, но кога ќе спусне тогаш трча голо низ Ерусалим. Е сега, ајде ова утро, малку да се позанимаваме со карактерот на Марко. Да видиме дали Марко навистина е таков. Ако Марко е таков, редно е да прегледаме и други текстови во Библијата кои што зборуваат во прилог на тоа. И ќе ве повикам на еден друг текст, а тој текст се наоѓа во Делата на апостолите, 13-та глава. Таму е запишено првото мисионерско патување на апостол Павле. Апостол Павле заедно со Варнава одлучили да го проповедаат Евангелието и Евангелието да го шират во незнабожечкиот свет. И знаете ли кој го повале со себе? Кој бил со нив? Марко. Се кажува одат Павле, Варнава и третиот Марко. Меѓутоа нешто многу брзо се случило на тоа патување. Ајде сега да го читаме 13-тиот стих од 13-та глава. Дело на апостолите, 13-та глава, 13-тиот стих. А таму пишува: А Павле и неговите придружници отпловија од Пафос и дојдоа во Пафилиска Пергија. Тука Јован се одделе од нив и се врати во Ерусалим. Овој Јован е Марко. Овој Јован е Марко. Тоа покасно преку текстовите ќе го видиме. Тој имал две имења. Јован кој го викаат Марко, односно Јован со надимак Марко. Тоа е една те иста особа. Ние не знаеме зошто, но Марко нив ги напушта. Марко нив ги напушта. И оставил. Ако израчунате на картата колку било тоа нивно долго мисионско патување, тоа било долго околу 2200 километри. 2200 километри патување. И она што морам да кажаме дека во она време било многу тешко да се патува, затоа што немало воз, немало авион, па секој човек бил потребен. Спиење на отворено, припрема на храна, секој бил потребен во тој тим. На секого рачуна. Марко многу брзо ги остава. Тие тргнеле од Антиохија и тука кај Перга, после Кипа, значи многу брзо Марко се одвоил од нив и се вратил во Ерусалим. Не знаеме зошто ги остави. Павле ова нема да му го заборави. Нема да му го заборави, Павле ќе биде многу напреден. Зошто Марко ги напуштил? Па кога требало да појдат на второто мисионерско патување, само одиме неколку глави напред, одиме во 15-та глава, тоа е 15-та глава, повторно сакат да ги опикнуват и да ги посетат тие цркви кои што тогаш ги основаат во првото мисионерско патување. И повторно е тука кој? Марко. Повторно е тука Варнава. И знаете ли кој е трети? Кој е трети? Повторно Марко. И Марко кажува, јас сакам да дојдам со вас. Ајде да го прочитаме тие текстови во 15-та глава од дела апостолски 37 до 40. Таму пишува: А Варнава сакаше да го поведат со себе Јована наречен Марко. Ете го со надимак Марко. А Павле сметаше дека не треба да го водат оној кој се одделил од нив во Памфилија и не беше пошол со нив на дело. И дојде до расправа, така што се разделија еден од друг. Варнава го зебе со себе, Марко го зебе и отплови за Кипар, а Павле го избра Сила и тргна предаден од брачата на господовата благодат.
И сега кога по втор пат Марко рекол, јас сакам да дојдам со вас, Павле што кажа? Што кажа Павле? Никако! Никако! Во никој случај. Оној кој не продолжи со нас и не остави на цедило, и моравме сами да продолжиме, и илјадници километри, него вече не го водиме со нас. Но Варнава вика, треба да го поведеме со нас. И овде текстот каже, дека настанала голема расправија. Како би сте постапили вие? Како би сте постапили вие? Ајде да покушаме да ставиме во обувките на Павле и Варнава. Дали ќе го поведете со вас Марко? Ќе го поведеме? Да. Ева да земеме ваков еден пример. Да речеме дека треба да го носите Евангелието, ево тука од Битола, па се до Загреб и пак нас. Отприлика е тука некаде околу 2200 км. И треба да го однесете Евангелието за да се оправдат луѓе. Сте земале некоја одредена особа, а сте го земале со вас и Марко. Сте тргнали. Секој човек е потребен. И повеќе од потребен. Марко многу брзо ве остава. Другиот пат, сакате повторно да одите во Загреб и повторно да го проповедате Евангелието. И Марко кажува, јас повторно сакам да дојдам. Дали ќе го понесе? Да бидеме искрени, драги брачи и сестри. И ова предизвикало така голема кавга помеѓу Варнава и Павле. Но може би и во нашиот превод, толку и тоа не го чувствуваме, не го осечаме како бил токму тој нивни сукоп. Но да речеме во грчкиот јазик, кога ќе го земете грчкиот јазик, тогаш овој збор расправа по грчки е параксизмус. Пред некој месец во Кавадарци, во нашата средина, имаше гости од Солун. Беа мајка и керка. И токму ова беше момент да ги запрашам за овој збор, што значи изворно од нив, од прва рака да ми каже што на вистина тоа значи има тој збор. И вела, параксизмус е многу остар збор, вика. Многу остар збор. Тоа е жестока расправија помеѓу Павле и Варнава. Не само ова, кошка, не нешто. Жестоко се расправа. Заради кој? Заради Марко. Да речеме во некои други текстови, тој збор параксисмос. Самиот Павле го употребува во 1 Коринќаните 13 глава и кажува, кој има љубов, агапа љубов, се однесува непристојно. Не го бара своето, нема, кажува, параксисмос. Тоа е тој грчки збор, не се лути, не се лути, не мисли зло. Значи со други зборови, кој има љубов, нема параксисмос. Толку е тој остар збор за каравици. Се кажува уште и дека во медицината во она време тој збор се користел да означи грчење на мускулите или висока температура. И сега, кога проучувате преку грчкиот текст, тоа значи дека на апостол Павле лицето му се променило, дека притисокот му се качил кога чул дека Марко повторно сака да оди со нив и дека Бог повторно ќе ги остави. Многу жестока расправија тоа било помеѓу Павле и Варнава. Така да тука се раздели. Варнава отишол во Кипар, а Павле се спуштил долу во Сирија. Значи, скоро во диаметрално различни правци. Како резултат на што? На параксисмос. Кој постапил правилно, драги брачи и сестри? Кој постапил правилно? Павле или Варнава? Варнава. Затоа што му дал втора шанса.
Јас имам едно длабоко убедување дека Варнава правилно постапил во оваа ситуација. Зошто ова го тврдам? Зошто ова го тврдам? Покасно ќе видиме дека Марко се промени. Марко се промени. Ние покасно ќе ги читаме тие текстови. И она прашање кое сакам да го поставам ова утро е, што би станало со Марко? Што би станало со Марко оној ден, ако таму не бил Варнава? Да не бил Варнава, кој ќе му верува, драги браќи и сестри, на него? Кој ќе му даде втора шанса? Кој ќе му ја врати самодовервата? Што би се случило тога со Марко? Да се изгубил скрос, се срамил. Така. Знаете ли што значи името Варнава? Син на утехата. Син на утехата. Тоа е неговото име, Варнава го живеа своето име. Вие знаете, во Светото писмо често имињата се користат, се користат за означување на карактерот на лъжите. И доколку не е соодесува на нивниот карактер, тоа дури ги менувале своите имења, се со цел да правилно преку името се изрази нивниот карактер. Варнава го живеа своето име. Тоа е убавината на еден човек да биде син на утехата за луѓето на кои што тоа им е потребно, за луѓето кои што имаат проблеми и неволи во својот живот. Самиот Павле заборавил дека некогаш и не му требало поверение. И тој некогаш бил Марко, драги браќи и сестри. Вие знаете ако се вратите во минатото Павле како се обратил? Како се обратил? Отишол таму во Дамаск. Зошто? Да ги апси христијаните и на патот за Дамас го сетува кој? Господ Исус Христос. И постанува христијани. Чудно на вистина откровение. И што направил тогаш Павле? Отишол во црква, отишол кај апостолите. И што се случило тогаш? Што кажува текстот Дела на апостолите, 9 глава, 26 стих? Дела на апостолите, читаме од 9 глава, 26 стих, а таму пишува. А кога дојде во Ерусалим, се обидуваше да им се приближи на учениците, но сите се бојаја од него, зашто не веруваа дека е ученик. Пазете се, не му било потребно на Павле поверение од луѓе. Не било лесно да му веруваш на Павле, кој до вчера му бил христијанин. Тој таму бил и оново на богогувањето и кај Стефан, на Стефан. И требало да ги уопси. Кој ќе верува во него? И сега одеднаш доаѓа онака во црква кај апостолите. И сега учениците се тргаат од Павле, не можат да му веруваат. И тогаш доаѓа на цена. Кој? Кој доаѓа на цена? Повторно Варнава. Повторно Варнава. Да го видиме следниот текст, 9 глава од Дела на апостолите, 27 текст. Тогаш Варнава го зеде и го одведе при апостолите и им раскажа како патен го видел Господа и дека му зборуваше. И како во Дамас проповедаше смело во Исусовото, име. Повторно овде е Варнава. Гледате како Варнава, синот на утехата, му верува на луѓето. Му укажува поверение на Павле. Верува во неговата приказна. И го доведува кај апостолите и затоа апостол Павле поради тоа е примен. Поради тоа е примен во црквата. Во црквата. Е сега, со еден таков човек, Павле влегува во параксисмус. Знаете, они не биле безгрешни, безгрешни луѓе, кога станува збор за апостолите. Тој со Варнава влегол во жестока расправија, во параксисмус и се разделили. Затоа што не сакал да му укаже поверение на Марко. А не му некоја што му требало поверение, а тоа тој го заборави. Јас повторно го поставувам прашањето. Што би се случило, што би станало со апостол Павле, доколку тука не се нашол Варнава? Дали Павле би бил истакнат мисионер? Дали Павле би напишал 14 послания, драги брачи и сестри?
Дали би имале теологијата оправдување со, со вера? Сега, може би, че калкулираме, че кажем тука, па може би некој друг ќе одбере Господ. Тоа бил апостол Павле, а Варнава имал удел во него. Верувал во него, го довел кај апостолите. Јас овде гледам како Бог го користи Варнава, синот на утехата, како да достава во оние клучни моменти самиот тој да го каже својот карактер, синот на утехата, и да им укаже поверение на луѓето и да им даде втора шанса. И сега, се случува овде голема расправа. Е сега, оно што треба да го кажеме за Марко е дека Марковата промена била неверојатна. Што би било со Марко ако не бил Варнава? Гледате овде еден текст. Читаме во 2 Тимотејева, 4 глава, 11 текст. Ајде да видиме 2 Тимотејева, да ја најдеме. 4 глава читаме, 11 стих. А таму пишува: само Лука е при мене. Земи го Марко, зборува Павле, и доведи го со себе, зашто ми е полезен за служба. Зашто ми е полезен за служба. Кој Марко е добар за служба? Драги брајчи се, оној кој што ги оставил на цедило, и оној кој што трча во обнис Јерусалим, кога ќе загусти, кој Марко е добар за служба? Кој Марко? Каква промена ќе Марко? Теолозите кажуваат дека 2 Тимотејево послание е последното послание на апостол Павле. Пишувано истата година кога апостол Павле е погубен во Рим од страна на Неро. И тој во самото послание кажува дека времето му дошло, дека времето му е близу. И сега се кажува дека луѓето пред самата смрт, кога знае дека времето му е близу за умирање, знаете ли кој сака да го види? Кој сака да го види? Оние кои посебно им значи во животот. Тие личности кои им се посебно драги. Ево во овој момент се сетив да дадам пример во прилог на ова. Човекот не е, за жал, меѓу нас живите, се работи за брат Стело. Го знаете добро, не? Да. И после две седмици, така, десетина дена, со сестра Анджа се сретнуваме и така си поразговаравме, и во еден момент ми кажуваше за брат Стело и вели, толку беше предаден на Бога пред да умре. И вика, последната ден пред да умре, знаеш што направи? Вика, ги собра најближите. Ги собра неговата керка, собра, го повика неговиот син, внуците и мене. И на секого имаше што да им каже. Збор на утеха, збор на охрабрување. Како понатаму во нашиот христијански живот? Е сега, кога Павле знае дека времето за умирање му дошло, кој он го повикува? Кој он го повикува? Кажува, доведете ми го Марко. Зашто тој ми е полезен, зашто тој ми е добар за служба. Тој сака да го види кој? Марко. Каква само промена настанала кај Марко? Традицијата кажува дека после Павловата смрт, Марко работел со Петар во Рим. И веројатно од Петар учел, веројатно од Петар учел тоа што го напишал во Евангелијата. Веројатно од Петар слушал за Исусовиот живот и тоа го внесил во Евангелијата. И традицијата кажува дека по смртта на Петар самиот Марко го превзема водството во црквата во Рим. Кој Марко? Оној кој што ги напуштил во Перга? Тој што не можел да издржи кога згуснал и бегал, се враќал назад, тој Марко постанува водач на црквата во Рим. Што би било со Марко ако не бил Варнава? Што би било со Марко ако не бил Варнава да му даде потик и да му даде
втора шанса. Еден цитат кажува, кога верувате во луѓето, тие можат да го направат она што вас ви се чини невозможно. И тоа е живо искуство на Марко. Марко направил нешто што во тој момент било неможно да се очекува од така младо момче. Но само затоа што некој верувал во него, драги брачиќи, што му го вратил, што му ја вратил самодовербата. Колку вие сте спремни? Ајде прашаме за ова утро. Колку сте вие спремни да му кажете поверение на луѓето околу вас? Знаете, најлесно е да му се укаже поверение на некој кој што веќе се докажа. Дали имате проблеми да му кажете поверение на некој кој што е веќе докажан и не ви изневери? Имате ли проблеми? Знаете дека немам да ви изневери. Па јас можам да му доверам работа каква што сакам, затоа што тој е докажан и знам дека ќе го исполни моето поверение. Јас немам никаков проблем со таков човек. И со такви луѓе ти му кажа поверение. Многу е потешко да му кажеш поверение на некој кој не се докажа, драги брачи и сестри. Значи не знаете како тоа ќе излезе. Тоа е ризик. Ризик со тој човек. Значи, многу потешко е да му укажеш поверение на оној кој не се докажа. Може уште една мала дегресија. Ние сега сме одлучили за нашиот град Ево Битола да направиме проект. Да видиме дали ќе не поддржат финансиски. Се со цел, односно за добробит на градот Битола и на граѓаните. Кога сме ги видели тие точки што се затева од нас, една од точките е кој проект сте го направили до сега и кои се резултатите од сето тоа. И ние не, а ние немаме ништо. И сега ние пишуваме и велиме. Ако го добиеме тоа нешто, тој проект, тоа ќе биде Божјо чудо. Тоа ќе биде Божјо чудо. Светот бара докажани луѓе, проверени кои нешто направиле и тие ќе го добија. Така функционира светот, така функционираме и ние. Најтешко е да му кажеш поверение на некој кој ве изневерил. Не некој кој само не е докажан, туку кој лично ве изневерил, драги брачи и сестри. Тоа е најтешко човек кој што ве изневерил. И ова искуство на Павле токму тоа го кажува дека тоа е многу тешко. Па и за самиот Павле. И кога требал да му каже поверение на Марко, кој го изневерил, било многу тешко за него и одлучува да го земе со себе сила и оди понатаму. Е сега, да ме прашам нешто. Дали Бог има поверение во нас? Дали Бог има поверение во нас? Има ли? Дали ризикува со тоа Бог? Ризикува ли со тоа, драги брачи и сестри? Ајде да го земеме во обзир проповедањето на Евангелието. На кој Бог го доверил проповедањето на Евангелието? На кого? Нас. Тебе и мене. Дали Бог ризикува со тоа? Ризикува? Ризикува ли што на нас ни го доверил Евангелието и делото на Нова земја? И тоа како ризикува, драги брачи и сестри? Дали ангелите би го испроповедали подобро? Може би да. Но Бог ни го оставил и ни го поверил тебе и мене. Се со цел да уживаме и да бидеме радосни во спасението на другите луѓе. Но ризикува се тоа. Јас колку пати сум го изневерил Бога? Бога. Колку пати требало да одам да го проповедам Евангелието, а јас си завршувам некоја друга работа. Не велам дека не е потребно да завршува тие работи, но секогаш да речам, мојата жена ми наоѓа работи кои што ќе ми го одземат времето за она приоритетни која што треба. Па оди, ајде малку потребно да го изчистиме, оди купи ова, оди девојче да земи во школу, оди занеси во школу.
Краја нема на спискот цела ден. И ако пристанеме, немаме време воопшто. Не велате гледате, но се си има приоритет, приоритет и тежина. Да го земеме, да речеме текстот од Елен Вајт каде кажува, има ли таков текст? Исус требало уште одамна да дојде во црквата, но црквата, односно на земјата, но црквата не е исполнила работата која што ѝ била доверена. Има ли такви текстови? Да. Значи, она што ни го поверил Бог, ние тоа не сме го сработиле и затоа Исус не е доведен. И Исус чека да го завршиме делото на ова земја. Иако сме го изневерили многу пати. Тој и понатаму, драги браќи и сестри, и по стотици и по илјада пати изневерувани негово, има поверение во нас. Значи и понатаму ни верува. Се уште Евангелието е во наши раце. Е сега, гледате како Бог ни верува на нас. Така и ние треба да имаме поверение, односно поверение во нашите меѓучовечки односи. Да бидеме многу внимателни, драги браќи и сестри, помеѓу луѓето, кога сме, а и тука во црквата. Ако него не издеве, или каже нешто што не треба, против нас и не знам што, тогаш како за тој човек да ставаме преграда, и веќе како да тој човек се што ќе каже, го взимаме се со резерва, и не му даваме втора шанса. А Господ ни дава секоја ден да не зборуваме или стотица пати, може би и десетни пати. Поверение и се одново и одново шанса. До кога? Да се запрашаме. Да видиме како што Бог е со нас и да се огледаме на Варнава и да го имаме тој карактер. Се кажува за едно истражување кое се спроведувало во Америка, односно еден свештеник одлучил да го посети затворот и да одржи едно истражување во затвор. Зошто затворениците дошле во затвор? Што е тоа што влијаело во минатото што довело да тие дојдат во затвор? И многу е интересен резултатот од неговото истражување. И тој кажа дека родителите на 90% од затворениците им викале ќе завршиш во затвор. И завршиле. И завршиле во затвор. Наместо родителите да ги храбреле своите деца, да веруваат во нив, тие остро ги критикувале. Тие остро ги критикувале. Тоа е пример и за нашата црква. Да им дадеме потек на младите и они кои што изгрешили. Да, ако ги прекратиме на нивната поле во почетокот, дека тие не ги бива, дека не може ништо да постигнат со Бога, ние уште повеќе ќе ги обескрабриме, драги брачи и сестри, и ќе ги прекратиме, ќе застанат во напредокот за Бога. Наша цел е да бидеме синови на утеката, да ги утешуваме и да им даваме, да им влеваме самодоверба на лъжето. На тие грешни лужи. Ние сме должни да ги храбриме тие лужи и да работиме за Бога и да веруваме во нив и да ни ја враќаме самоувереността. Да им дадеме втора шанса. Да одел понатаму во проповедањето на Евангелието, се додека не го завршиме делото на ова земја. Али на крајот да завршиме со едно искуство. Бен Карсби или Бенјамин Карсо. Имаме ли слушање? Имаме ли слушањето за тој човек? Инако Бен Карсон е познат неурохирург од Америка. Познат е по тоа што прв развил сијамски близнаци. Значи, прв што ги развил сијамските близнаци, а е адвентист. И пред него развојуване сијамски близнаци, но тој бил првиот кој што двете бебиња, кога ги развил и двете бебиња останале живи. И предходно развојувале, но секогаш едното умирало или пак двете. Тој е првиот на кого тоа му успеало. Затоа е многу познат и врхунски неурохирург во Америка.
Тој од председателот Буш добил доста од тие медали на заслуга. И тој тоа време го одржал својот последен говор за време на молитвениот појадок, тоа било во февруари, за време на мандатот на Џорџ Буш. Сите државници во светот се повикани на тој молитвен појадок. И тогаш тие бира кој ќе одржи проповед. И тогаш го повика никој, го повикале никој друг, туку Бен Карсон, да одржи проповед пред појадок. Таа е фантастична проповед. Ако ја гледаме 27 минут на една YouTube, сигурно таму бил и нашиот председател од Македонија, па сигурно слушнал таа проповед од Библијата. Тоа е Бен Карсон денес. Значи, многу позната личност, многу почитувана личност во Америка. Но ако ја земете неговата биографија, не било од почетокот се така сјајно за него. Има филм направен за него, има и книга за него, има и прочитана таа книга за неговото искуство. Кога бил уште во школските денови, се кажува дека бил најлош ученик во училиште. Се кажува дека на тие контролни тестови не можел да реши ниту една задача. И децата го исмевале и кажувале, еве го повторно Бен ќе добие ништо. Не единица, туку ништо. Меѓутоа кажува дека мајка му секогаш му зборувала: Бен, ти не си роден за да не успееш, сине. Ти тоа го можеш. И толку мајка му го храбрала со тие зборови, иако имал најлоши резултати. Бен, ти тоа го можеш. Кажува малку по малку, Потикнато од таа вера на мајка му, тој почнал да покажува се подобри и подобри резултати. И почнал да напредува во училиштето. И кажува мајка му, кога видела дека напредува, му велела: се гордеам со тебе, сине. Ти си бистро момче. Меѓутоа Бен Карсон, кога дошло до тинеџерските години, тогаш почнал да покажува поприлично добри резултати во училиште. Но имал едно лошо влијание. Биле сиромаш. Нивниот татко ги оставил и не им плаќал алиментација. И тој се облекувал доста скромно. И кажува дека децата во школото го исмевале и кажувале: еве го Бен носи кошули уште од пред војната. И тој понекогаш бил толку изнервиран, што тогаш покажувал многу жесток карактер. И кажува дека во тој момент земал плоча, цигла, камен, железо, како ви да е предмет, и мавал кон оној кој што го исмевал, кој што упатвал на него со неговиот прст. Кажувал дека еднаш и својата мајка сакал да ја удри затоа што немал да му даде пари за панталони да си купи. Тоа е Бен Карсон. Го имате неговото детство. Тоа е Бен Карсон кој зборува на молитвениот појадок и познат неврохирург. Се кажува дека врв на сето тоа било дека во еден момент сакал со нож да го убие својот најдобар другар. И ножот го погодил токму она железо тука, плочка од кајш. Ако не било тоа, неговиот другар сигурно би бил тешко ранет или убиен. И веќе не знаел понатаму што со својот карактер. И одеднаш се сетил на зборовите на својата мајка. Моли се на Бога. И кажува, почнал да се моли. И малку по малку неговиот карактер се менувал. Потоа отишол на коледж и сватил дека тоа не е за него. Дека тоа е претешка работа. Тоа се претешки формули кои што во тој момент му ги задавале да ги решава. Дека тоа не е место за него и треба да го напушти школувањето. И тогаш одново се сетил на зборовите на својата мајка. Бен, ти можеш да успееш. Можеш да постигнеш се што ќе посакаш. И тоа многу подобро од кој да било друг. Јас верувам во тебе. И кажувам, тој едноставно, поради зборовите на својата мајка,
Тој останал во колеж и постана врвен неврохирург. И тој кажува: толку веруваше во мене и во брат ми, што не се осудувавме да ја разочара. Толку веруваше во мене и во брат ми, што не се осудувавме да ја разочараме мајка. Неизиното неограничено поверение во мене предизвикуваше самодоверба. И затоа читателите на оваа книга ќе кажат дека оваа книга уствари не зборува за Бен Карсон, туку зборува за позитивното влијание на една жена, а тоа е неговата мајка. Неговата мајка, само затоа што верувала во својот син. Колку ние денес можеме да имаме успех во црквата, ќе биде како резултат на нашата вера во ложито, драги брачи и сестри. Нашето поверение во нив. Иеко тие се слаби и грешни луѓе, тоа ќе го видите многу брзо кога ќе дојдеме во контакт. Па и ако ние се запознаеме одма, ќе видиме недостатоци кај нас. Многу брзо ќе го видиме. Слаби, иеко се слаби и грешни. Тоа се луѓе кои треба да се обликуваат, драги брачи и сестри, кои има имата свој мален, но луѓе кои треба да им се верува, кои треба да ги храбриме, луѓе кои треба да ги учиме и да им веруваме само доварка, како понатаму во христијанско живот. Да веруваме, да веруваат во себе, дека можат да го променат својот живот и да тргне се на добро. Остото критикување може да доведе тие критики во нивниот живот да делуваат негативно, за да никогаш тие да не постанат мисионери или добри верници на црквата и работници за Бога. И моја желба и молитва, Господ да ни помогне, како мене, така и вас, и сите верници на црквата, за тоа да ги третираме луѓето околу нас онака како што Бог кажа. И да можеме да направиме од тие луѓе нешто што се чини невозможно во тој момент. Нека Бог ни помогне во тоа да биде и тоа наше искуство. Амин.